Градот Кичево, господин Фатмир Дехари, почитувани представници на Музејот на град Кичево, почитувани представници од Центарот за култура на град Кичево, Ваше високо преподобие архимандрит господин Доситеј, преподобни и честни отци и сестри монахињи, возлюбени кичевчани, пријатели и гости. Најнапред би сакале да изразиме својата особена благодарност кон градоначалникот господин Фатмир Дехари и кон сите негови соработници што и оваа година, како вистински великодушни домакини, овозможивте да се одржи овој настан како плод на високата свест за соживот и соработка во општата благосостојба на сите граѓани без разлика на нивната верска, национална и социјална припадност. Во оваа Дебарско-Кичевска епархија, возглавена од почитуваниот митрополит господин Тимотеј, по желба и иницијатива на игуменот на Бигорскиот манастир, епископот Антаниски господин Партени, пред скоро една година беше основан овој хор во источно црковно и традиционално пеење. Хорот е раководен од тројца дипломирани теолози и лиценцирани протопсалти, кои својата теолошка и музичка наобразба ја стекнаа со благослов и поддршка на својот старец, владиката Партени во Солун и во Атина. Брои околу 30 членови од различни возрасти, но сите сплотени во заедничката љубов кон византиското и традиционално пеење. А активно учествуваа во неделните богослужби при Кичевскиот храм Свети Петар и Павле, а по покана има учествувано и на празнични богослужби и на други места ширум епархијава. Вистинскиот дух на црквата Христова не подразбира заробеност во минатото, туку соодветно ползување на вековното искуство за конструктивно творење во сегашноста. Во тој дух, во продолжение од страна на нашиот хор, ќе бидат изведени стари бадникарски песни, така наречени каланди, во придружба на традиционални инструменти. Каландите се народни песни кои по обичај се пеат особено во периодот на празниците Божик, Василица, Богојавление и други. Токму преку овие бадникарски песни, народот ја изразува својата радост и го воспева Бога и надвор од храмовите. Во продолжение, ќе ја слушнете можеби најпознатата византиска каланда, наречена Вечниот Бог. Во неја на радосен и содржаен начин се воспева Божјото слегување на земјата, односно фактот на Христовото воплотување за спасение на целокупниот род човечки. Песната ги повикува на радост сите луѓе, бидејќи милоста и љубовта Божја се наменети подеднакво за сите. Во неја исто така истакната улогата на заедницата, тоест чувството за задничарење, за споделување, што е универзална човечка особина. Следува изведба на песната Вечниот Бог.
sve Gospodi, o Devo Majko Vladičice, spasi mi hristijanite, sveci presvet Gospodi.
vitez strasti, i nije nam u teme, Hristos Bog na ne prazi. Poput zvezdi na nebodu i na dalje doli se, poput zvezdi na nebodu i na dalje doli se. Toliko majmina daj Bog i na domaćino pole. Toliko majmina daj Bog i na svi odsvet na svete. На крај, сакаме да упатиме една огромна благодарност кон сите што се вложивте и овозможивте да се оствари овој настан, како и кон сите присутни кои што за нас бевте голема радост. Ви посакуваме да имате добри и благословени празници. Христос се роди!